Застани, застани. Сеа, бе, криви дол. Да, кај Касаби. Па него видеме на оваа страна, го нема ние до три чешми од мене не се гледа. Не, не, таму ни речеа, таму не прати началникот на полициска станица Ситари. Добро, тоа може да и овие војните магацини. Војните магацини, значи, да. Тука горе, горе-долу имаме. Горе-долу е добро. Во селото е изгаснат. Се гледаме за тоа. Ова безбедно е да остане овде. Безбедно е. Сега за сега е безбедно, доколку се реши. Нагоре можеме да идеме со джип да ги погледаме куќите? Може да идете, куќите се од оваа страна оштетените. Горе се екипите, ај началникот да ќе збори, ја да не. Ајде, зборам, началникот нека кажува. Значи, од лева страна е зафатен пожарот. Левиот дел од патот. Ово доле веќе борот, така? Па дел од борот има, дел од борот има и ниско стеблеста шума. Ѓаволскиот зид до таму дојден или не? Не е вака. Не, далеко е. Тоа е далеко. Тоа е далеко. Началник, тука има два рида, таа е Кашчи рид, оваа е Богословски рид. Значи, меѓу нив, вие сте биле меѓу нив, па сте се качувале горе. Да. Значи, целта на екипата што е горе да ги раздвои, да не влезе. Кој е горе? Кој е горе? Горе има ДПД, пожарна има, шумско стопанство има. Значи, колку луѓе има горе сега? Горе има моментално сигурно 10 само шумско беа, 10 само шумско, тројца или четворица се од 20, 30 и пожарникари има 40 луѓе сигурно. И целта им е да се хеликоптери нема. Имаме приоритет, мораме утре да гасиме околу Пехчево и Куманово, денес ни отидоа неколку куќи. Горд сум што нема жртви, тоа реков, гледајте луѓето да ги спасиме, после ќе му мислиме. Добро, ова ориентација најмаксимум може да дојде до реката. Реката не би требало да префрли, така? Значи, вака сега. Имаме веќе префрлено спрема. Она реката не може да го префрли, битно е сега да ги изолираме овај рид наш, најбитно е овај рид, Богословски рид да се изолират затоа што позади е смрека исто, бор, што е таму? Бор, горе има бор. Ово што горе сега е бор, горе. Десно према антената исто бор, али најголем, најјакиот бор е од оваа страна. Може да ни се сврте пожар од оваа страна, па да ни дојде од север, од зад грб, северозапад. Значи, таа е целта на оваа екипа што е таму. Има нови куќи изгорени или не? Не. Не. Лупчо? Не, стари беа. Стари беа. Новите куќи, почнаа човекот е реунира площата ви. Дали у куќите некој живее трајно во изгорените куќи? Од тие што сте неколку луѓе во селото. Доаѓа на викенд, повеќе Не, тоа е друго, на викенд нема сега да доаѓа. Дали има некој кој што живее, не, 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 загрозена егзистенција? Не се случи ништо. Колку луѓе вие од тука сте, тука живеете? То тука сме, доаѓа си на викенд вака, на викенд. Еве го. Една пожарна државна и две приватни. Да. Двете приватни се за Штип веќе пратени. За Штип ги пративме на Криви Дол. На Криви Дол. А ДЗС шо имат? Има од ДЗС некоја екипа нешто за гаснење или не? Не, не, ние сме само двајцата тука и доброволците што се. А иначе опрема има 10 беа, ама сите се сега Штип веќе. Ако останале не, не, од тие доброволци, од селото, од селото. Джипот. Полицајци. Ја ќе ве одвезам, полицајци ќе ве одвезе, не е проблем. Полицајцот ќе вози. Ајде. Ајде. Или ја да ве одвезам, не е проблем. Ненад. Ајде, одиме. Ајде, директорот. Ја ќе ги земам напред. Чекај, ова е државно. Ова е државно, така. Пази кола која ќе дојде, кажи ми. Еј, ова доле гори. Ама не е опасно за луѓе. Помогла. Од Деднаш се палат по 10, 15 пожари. Не може да постасаме, а многу јако сме организирани, верувај ми. Луѓето се крајно пожртвувани, дават сѐ од себе. Али одеднашка денес со Куманово у рок од 15 минути шест пожари. Седум. Седум. Ајде, пожарот влегувам. Само ние внимателни да не се зашукаме многу. Нема, ние познат многу добро. Ова е сѐ изгорено, значи наша лева страна. А, во левото изгорено. Лева страна е сѐ изгорено. Овде е најголемата штета на човек, пушичка, трактор и камп. Ова е лојзе тука изгорено. Тоа е. Ако се користат по време. Тука има многу пчелари од пеле, тоа нема да беше рујно. Да не испаѓа цеп. Тоа многу. Наваки, да. Наваки се распушта се. Беше надолу и сега се прави. Здраво. Здраво. Наваму иде овој го одозгоре. Ево и вајдот одоле, ја га. Значи, врвот Богословец е изгорен или не? Од таму и тука. Не. Овој како се вика? Човек го знам тука како и Како го вика тоа? Па, Тиски врв се вика, е. Слушај, ќе го исконтролира, ќе го дојде до патот и надолу изгорена ќе застане на тоа, мислам. Тука мора да га чекаме, да не нешто. Овај дел, а тај горе, не знам. Полека, немојте многу блиску. Полека. Ветерот према нас иде. Ќе се повлечеме доле. Значи, останувате вие оваа вечер тука? Ова горе шо е, зимзелено дрво, шо горе? Заради селото да го чувате. Не дај Боже, ветар да се појави, така? Да, да, да. Има најави за промена на правец на ветерот. Иначе штета тука многу. А тука е баш подрачје на ветар. Еве го и се засилува. Како ветар дува, така зад нас се засилува помалку. Многу е голема температура, сува трава. Да. Благодариме. Поздрав.